На 40-тата седница на Битолскиот совет требаше да се расправа под три точки: третиот квартален извештај, ребаланс на буџетот и извештај за финансирање на невладини организации, спортски клубови, поединци и слично. Пред отворањето расправа, комисијата за јавни комунални дејности, комисијата за животна средина побараа дополнување на дневниот ред за 8 точки поради итност. Сакам да упатам само забелешка и да ја укажам непринципиелноста дека опозицијата предлага работи кои што исто така се рационални, да не речам дека имаат и поитен карактер во некакви ситуации, а мнозинството ги одбива. Информацијата ја добивме дека треба да овај совет да донеси одлука уште пред две недели. Значи, можеше со време точката се стави по регуларен пат на дневен ред на оваа седница. Тоа е мојата процедурална забелешка. И на двете комисии беа прифатени едногласно точките и од опозиција и позиција. Така да не гледам причина денеска да расправаме дали треба да бидат или не треба да бидат ставени на дневен ред, но во право е опозицијата кога вели дека можеби на наредни седници треба да се координираме малце повеќе и се соопштија измените дополнувањата на буџетот. И намалувањето во буџетот на општина Битола за 2011 година изнесува 538.000 во сметката за дотации, конкретно во програмата К3 музејска и кинотична дејност. Во останатите сметки, вкупниот износ нема измена, измените се извршени како пренамена од една ставка во друга ставка. Буџетот на општина Битола е во добра кондиција и немаше потреба од некои поголеми измени во истиот, освен во ставката реконструкција на мостови, која од објективни причини по два неуспешни обиди да се избере најповолен понудувач, ја пренаменивме со цел до крајот на 2011 година средствата ги искористиме за други намени. Комисијата за надзор на финансиите имаше предлог кој едногласно беше усвоен. Бидејќи ставката за социјална помош е истрошена, предлагам до Советот на Општина Битола од програмата Совет А0, ставка други оперативни расходи 426.990 да се префрлат 300.000 денари во ставка 471.110 социјална парична помош. Опозицијата смета дека, иако мали навидум биле измените, продлабочени измените биле загрижувачки. Всушност многу вешто имаме зголемување на ставките расходи и трошоци, а од друга страна имаме намалување на вкупните тековно-оперативни приходи, кои што ги собира Обштината Битола од своите корисници. 3,5 милиони е зголемена ставката 722.23 административни такси, од 3,5 милиони на 7 милиони денари. Всушност, граѓаните на Обштина Битола за административни такси оваа година сме ги оптеретиле со цела сума од 7 милиони денари. Нашите очекувања и предвидувања за собирање на средства биле поскромни, но и од ионака осиромашениот народ се повеќе средства прибираме по основ на разни давачки. Почнаа и вицови да се раскажуваат оние кои власта ги реализирала со овој ребаланс. Двајца тогашни функционери разговараат меѓу себе. И двајцата возат дубави коли. Едниот му вика на другиот, од каде ова уди? Ова вика, ја гледаш она десета катница? Не му вика, каква десетокатница, петокатница е. Е, па требаше да биде десетокатница. А другиот му вика, добро, ти од Мерседес од каде го купи? А го гледаш оне мост? Па нема таму мост. Е, требаше да има мост. Овој ребаланс, мене ми го демистифицира вицот, да бидам искрен. Одлично се гледа што се случило со 10 милиони, предвидени за реконструкција на Црн мост, преко што повторно некој може да застане и да речи го гледаш оној реконструиран мост. Од другата страна да доби одговор дека нема ништо. Според Ќурчиев, овие 10 милиони биле во зголемени ставки скриени и ги нарече сива зона на буџетот. Се вкупно од 10 милиони денари се стопија и испарија 5.580.000 денари. Ете така ги нема мостовите, ете така се реализира главната максима на владачката партија остварува. По трите точки мнозинството гласаше за, опозицијата против, со што се усвои дневниот ред.